Договоривме дека новата методологија за пресметка на плати за вработените во јавниот сектор, која што ќе се пресметува согласно просечната плата и коефициентите, ќе започне со примена од март 2025 година. Со септемвриската плата во 23 година, сега, ќе биде покачувањето 10% на платите на вработените во јавниот сектор. К15 до крајот на декември 2023 година секој вработен во јавниот сектор ќе зема во висина од 10.000 денари, а во општиот колективен договор ќе стои одредба за исплатата на К15 од 2024 година да биде најмалку 30% од висината на просечната плата во изминатата година. Вработените во јавниот сектор треба да бидат задоволни од тоа што го постигнавме со представниците на владата. Иако стартните позиции беа различни и нашите и на владата, за нас како синдикати беше важно вработените во јавниот сектор на банкомат со платата од септември да добијат далеку повеќе од 14,2%, што со овој процент кој го договоривме сега го постигнавме.